Кубанската вечер го рефлектира кубанскиот идентитет преку музика, гестови, движење и внатрешен ритам на секој уметник. Вкрстено време, звуци и движења, тоа е шоу кое започнува од традиционалната, но со целосно современа кореографска концепција. Преку музиката и танцот, уметниците го прикажуваат енергичното и воедно и елегантното присуство на уметноста на фламенко, кое поминува низ различни стилови. Членовите на Екос се танчери со неспорлив талент, високо техничко ниво, кои се обучувани од најдобрите педагози, танчери, кубански кореографи и најголемите фламенго фигури во светот. Нивните изведби се во вид на така наречени шоуа и досега се имаат појавено во најголемите театри во Хавана и воопшто во Куба. Настапувале и на фестивали, како и голем број национални и интернационални случувања во земјата. Покрај изведувачката дејност, Екос многу често одржува и курсеви и работилници со фламенго школата во рамките на фламенго клубот. Компанијата Екос има референтна позиција во кубанската музичка танцова панорама. Таа е основана на Куба во 1999 година од страна на искусна група танчери и музичари. Екос припаѓа на Хаванскиот танцов центар на Националниот совет на сценографски уметности на Куба на Министерството за култура. Екос игра свесна улога во креативното пребарување на интеграцијата на кубанските и шпанските музички танцови елементи, откривајќи нови експресивни и уметнички полиња. Компанијата го покажува својот сопствен јазик, истовремени и полни со мешани расистички групи од кубанскиот идентитет, со помош на традиционалните ритми како румба, син, гујаира, болеро, блуз и фламенковите ритми. Екос учествуваше на неколку меѓународни настани како Фестивал наследства во Абу Даби 2012, Фестивал на уметност Кувајт 2013, турнеја шест месеци, Анталија, Турција 2017 и најважните театри во земјата. Екос е на турнеја во седум земји во регионот на Балканот: Македонија, Србија, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Албанија, Бугарија, Грција, период од крајот на јули до крајот на ноември 2018 година.